Благодарам на репликата и на одговорот. Меѓутоа, точно е дека е можеби политичка одлука која што се носи во собрание и таква одлука има донесено собранието преку законската одредба од Законот за поштенски услуги, член 92, како што рековте, и таму до 31 декември 2020 година завршува монополот, односно она давателот на универзалната услуга да има ексклузивно право да обезбедува резервирани поштенски услуги, што би се рекло дека ние веќе членот 92 не е на сила, барем колку што, ете, ја имам информација, можеби грешам, меѓутоа, колку што сум информиран, мислам дека од 1 јануари 2021 тоа ексклузивно право завршува согласно временското ограничување во Законот за поштенски услуги, а тоа вам ви дава за право, согласно законот, да преземете одредени активности во тој правец, дали преку лиценци, издавање, дали преку подзаконски акти и регулатива, меѓутоа, како и да е, мислам дека како институција која што е задолжена за овој сегмент, би требало да имате планирања врз база на моментално активно постоечко законско решение. Благодарам.